Ова е историски ден за Република Македонија и секој од граѓаните денеска треба да биде среќен што ќе можеме да ги оствариме нашите вековни идеали, а тоа е Република Македонија како самостојна и суверена држава да стане дел од НАТО, Алијансата и од Европското семејство. Очекувам да имаме мирен ден, да имаме демократска, цивилизирана атмосфера во кој граѓаните ќе ја носат самостојно одлуката. Очекувам дека секој граѓанин денеска ќе го каже својот став во однос на Македонија и во однос на иднината на нашите деца. И посакувам вечерва Македонија да слави заедно со сите граѓани на Република Македонија заради сериозниот исчекори напредок кој ќе направи за својата иднина. Вчера можам да повикам сите граѓани кои што ќе забележат има подключување во однос на фотографирање, има ли пријави до сега и како изборниот ден започна мирно. Секако дека доколку се случи да имаме нарушување на изборниот процес, дали е тоа надвор од избирачките места или во самото избирачко место, ќе интервенираме заради тоа што никој нема право да го загрозува изборниот процес, никој нема право да врши притисок врз ниту еден граѓанин на Република Македонија кој што сака на демократски начин да го изрази своето граѓанско право. Јас очекувам дека нема да дојде до таков случај, туку напротив, граѓаните ќе можат самостојно и слободно се изјаснат на овој референдум. Очекувате ли успешен референдум? Да, очекувам успешен референдум, затоа што ова е момент кој што не обврзува сите нас. Ова е момент во кој што правиме нешто за да оставиме на нашите деца, да имаме оставено нешто во наследство. Благодарам.